Во минативе денови се интервенира и на повеќе места во градот, на пример на локација Варош, амфитеатарот, се искосија и се исчистија сите површини, се обнови исто така детското игралиште што е на истата локација и утре ќе се сменат скроз новите клупи каде што ќе можат граѓаните да го поминат своето слободно време. Исто така во населба Точила се обновија двете игралишта, игралиштето за кошарка, додека игралиштето за одбојка се стави нов слој на рекарска песок, а во утрешниот ден ќе биде ставена и мрежата каде што ќе можат граѓаните да рекреираат во таа населба. Исто така се интервенира во населбата Тапани, каде што паркот е комплетно исчистен, среден. Во овој момент имаме негде почнато со работа на 9-10 локации во градов за реновирање на самите детски игралишта, каде што сметаме дека до крајот на, за два месеци ќе се обноват сите игралишта малски во целиот град. Во овој момент се најдуваме на локација Варош, каде што имаме едно детско игралиште и амфитеатарот. На овој дел е извршено косење, редовно косење и перење на самиот амфитеатар. Имаме чистење на самите сливници и обновување на клупите кои се најдуваат во самиот амфитеатар. Во исто време, во самото детско игралиште се носи во моментов гранулат. Ова сето е убаво што се прави, што се работи, али едно не чини, што дека денеска ќе го направите, утре ќе го растура. Не деца, возрасни. Јас апелирав и до градоначалникот да има дежурен полицаец овде. Ова ако го ставите вака, вака како што е сега, да го ставите, ако нема човек да го држава овде да наблюдува, сето па ќе биде растурено. Мислам дека треба и понатака вака да се одржува, се надевам дека ќе се одржува. Ова е многу убаво, прекрасно место, се збира тука млади деца, а беше запоставено долги години. Тоа е, се надеваме сега дека ќе биде вака чисто, средено и Тоа е за поздравување акцијава од локалнава што е. И мислам дека треба да се продолжи и не само на ова место, и на други места низ Варош. Не е само амфитеатарот за чистење, има и други места према манастир горе. Населбата Точила превзеде активности во делот на игралиштата и тоа одбојкарското игралиште се посеја со рекарска песок, се стави нова мрежа на самото одбојкарско игралиште, ќе се врши затегнување на жицата околу сите игралишта во населбата Точила. Езерцето во населбата Точила досега не работеше, затоа што помпата беше во квар. Сега за неколку дена самата помпа ќе биде поправена и за неколку дена ќе биде наполнето и ќе биде во функција. Исто клупите кои се најдуваат во самата населба, каде што имаше оштетени клупи, се заменија со нови летви, се исфарбаја, така да целата населба Точила ќе биде за кратко време, 2 до 3 дена, ќе биде сето обновено. И самата жица нормално ќе биде затегната и обновена на самите детски игралишта. Игралиштето кое се најдува во населба Точила, тоа игралиште е повеќе наменско, така да има кошови, исто така за мал фудбал, тоа исто ќе биде комплетно заменети сите оние штици, оградата исто ќе биде заменета, мрежата ќе биде заменета и ќе биде за кратко време и самата подлога ќе биде сменета, така да ќе биде доведено во најдобар ред.